То дете кое трпи насилство се охрабрува да пријави, покажува последното истражување на детската амбасада Меѓаши. Стравот, несигурноста и нарушената самодоверба се клучен фактор насилството да остане незабележано. Лани се регистрирани 239 пријави за кршење на правата на децата. 20% биле жртви на сопствените родители. Децата и понатаму молчат и трпат насилство, страв, срамење, да пријава дека некој од неговото семејство физички или психички го малтретира, покажале испитувањата на детската амбасада Меѓаши. 18% од пријавените случаи на насилниците биле токму од семејството. Недовербата во институциите и нивна максимална функционалност во заштита и одбрана на правата на децата, за да се обезбеди помош и подршка, се главните причини поради која децата молчат, го трпат насилството и ретко говорат за истото и имаат храброст да го пријават. 46 пријави од вкупно 239 јавувања на СОС телефонскиот број биле за повреда на правата на децата во браково-разводните постапки и од страна на родителите и социјалните центри. Многу пати децата се жртви на нервозата на сопствениот родител, кој многу често го повредува детето и психички и физички. Имавме и 2 случаи регистрирани кога родителите се обиделе на некој начин да извршат и убиство врз сопственото дете. Едното е со труење на детето со метадон, односно терапија со намерно внесување во организмот, и уште едно кога родител врз своите 2 сопствени деца се обидел со камен во пределот на главата да изврши убиство врз нив. Потребно е детето да биде одделено од родителот кој што извршил насилство, да не се врши притисок веднаш да мора да се остваруваат видувањата. Во зависност од тежината на проблемот, оние кои ќе се јават на бесплатниот број 0800 122 22, лицата може да добијат бесплатна правна помош. Протест на група ученици и албанци пред Струшкиот суд.